Околу 300 дечиња од големите групи во 6 објекти на детската градинка Димче Мирчев се разделија од својот втор дом. Со грандиозна завршна приредба, дечињата беа испратени во основните училишта и тоа во прво одделение од септември. Од минатиот септември, овие дечиња започнаа да се запознаваат со професиите преку проектот «Еден ден јас ќе бидам». Сакајќи да направиме интересен престој на децата во нашата институција, секоја година работиме различен тип на проекти за децата од средната и големата група. Така оваа година решивме да ги работиме професиите со цел да ги запознаеме дечињата, која професија, кои работни задачи и обврски ги врши во општественото живење и воопшто со начинот на функционирање на локалната заедница. Сето тоа помина одлично. Имавме работа и посета на група на соодветната професија во институцијата. Значи во нашата градинка не посетија сите 9 професии кои што темелно ги изучивме, а исто така и ние ги посетивме на местото на кои што тие ги извршуваат своите работни обврски. За завршната приредба, која го носеше истото име како и проектот, од градинката се подготвуваа подолг период. Денес ќе танцуваме, ќе играме и ќе се забавуваме во соодветна музика намената на 9 професии кои што ги изучувавме во текот на целата година. Колку време се подготвуваше приредбата? Приредбата е еден процес кој што трае цела година, започнувајќи од изборот на музика, поставувањето на кореографиите, изработката на сцената, изработка на костими. Во самата приредба, секоја година тимот кој што ја реализира е се поголем и поголем, со цел да може тоа што го даваме како продукт да биде се поуспешно и поуспешно. Така и оваа година ни помогна околу изработката на сцената Дејан Трипуновски со неговиот тим, костимите ги изработи Александра Крнинова со тим од нашата институција, беа вклучени сите вработени од нашата институција, почнувајќи од помошниот технички персонал до воспитно-згрижувачкиот персонал и стручната служба. Во склоп на овој проект беа фатени 9 ТВ емисии посветени на професиите кои ги изучуваа децата. Во рамките на проектната активност, заедно со Велес ТВ онлайн, реализиравме во соработка со родителите и голем број на институции 9 емисии, кои што дел од нив се прикажани, а дел од нив следуваат во периодот кој што во текот на јуни месец, во периодот кој што следува, и секој од дечињата може да ужива и да се види во соодветната професија на YouTube, односно на страницата на Велес ТВ онлайн. За време на летниот распост на velestvonline.com ќе бидат емитувани и преостанатите 3 епизоди од серијалот «Еден ден јас ќе бидам».